утегубната студија на телевизија 24 за очајната состојба во која се наоѓа самохраната мајка на две малолетни ќерки Призренка Мишиќ од Куманово, а која има епилепсија и стравува дека таа и децата ќе останат на улица, се јавија хумани и совесни граѓани кои понудија привремени решенија. И Центарот за социјални работи од Куманово, каде што се обративме, потврдија дека и покрај тоа што немаат законска надлежност да обезбедат стамбен простор за живење, нема да дозволат оваа самохрана мајка да се разбуди под отворено небо. Ние не бараме сами, туку едноставно, како што истакнам, дека се вклучени сите активни чинители во општествената заедница. Зборувам за она што е вон веќе нашите ингеренции, бидејќи станува збор за самохрана мајка на две малолетни деца кои што користат одредени права и услуги од нашиот центар. Па јас искрено се надевам дека вклучувајќи ги сите активни чинители дека ќе се изнајде соодветно решение. И приказните кои недвосмислено говорат дека убавиот и пристоен живот не се дел од нивното секојдневие. Непријатната судбина на тричленото семејство Денисовски и на убавка Митревска. И двата случаја од Кумановското село Клечовце сепак имаат позитивен развој од институциите. Семејството Денисовски, на кој што не им следуваше социјална помош поради долг на свекорот, сега се на чекор да го остварат ова право. И проблемот на убавка, која патуваше пешки со крвави нозе да наполни вода поради наследен долг и проблем со местната заедница. Од центарот посочуваа дека наскоро ќе биде решен проблемот. Семејството Денисовски исто така беше под една обсервација од наша страна. Со нив исто така е поставена комуникација по долг период. Беше по-конкретно требаше да се идентификува каде на вистина тие точно живеат. Имаат поднесено барање за остварување на социјална парична помош. Во очекување сме на прибирање на сите потребни нели докази кои што ги добиваме по службена должност за да истите го остварат најбрзо што можат своето право на парична помош. Убавка исто така ке ние помагаме со еднократна парична помош, бидејќи таа имаше долгови за електрична енергија, има не станува збор за долг за вода, туку станува збор за еден проблем со местната заедница таму. Тој проблем го решаваме и се надевам дека во најскоро време ќе биде решен. Убавка ке има вода, што значи тоа е потребно за нели нејзина одржување на лична хигиена и така натаму. Убавка Митревска, на која нозете на прстите беа премрзнати од подмолните студени ноги, хуманитарната организација Крепост и подари шпорат на дрва. Таа денес очекува да го добие. Големите гестови на хуманите граѓани кои несебично бараат начин како да им помогнат на луѓето кои се одлучуваат јавно да проговорат за темната страна од нивниот личен живот, се светла точка во нашето општество.